амбицијата за втор мандат? Реков дека сите ангажмани кои што ги има во изминативе 3 години ми даваат за право да побарам поддршка Социјалдемократскиот сојуз да поддржи мојата кандидатура за мандат. И јас, како легалиста, ќе се држам до таа постапка и процедура. Да, меѓутоа тоа номинално ќе биде прво барање поддршка, односно кандидирање во рамките на органите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Јавна тајна е, се зборува за нарушени односи меѓу Шилегов и лидерот Зоран Заев. Во какви односи сте со Заев? Во прекрасни, синоќа бевме на работен состанок заедно. Во меѓувреме ги испеглавте односите? Не, мислам дека некогаш веројатно во недостаток на интересни работи луѓето сакаат да измислуваат работи што ги нема. Немало нарушени односи. Ние поминавме толку многу заедно. Толку многу заедно. Од 2013-та. Што едноставно нема логика да имаме нарушени односи. Не гледам зошто.